оваа видеолекција ќе научиме за мерните единици за должина. Целите на овој час се да ги препознаваме и научиме мерните единици за должина. Да проценуваме, мериме и запишуваме должина во милиметри, сантиметри, метри и километри. Знаеме да ги користиме врските помеѓу познатите единици за должина. 1 сантиметар е еднаков на 10 милиметри. 1 метар е еднаков на 100 сантиметри. 1 километар е еднакво на 1000 метри. Со милиметри ги мериме најмалите предмети, како што се копчиња, штрафови, завртки. Во сантиметри мериме поголеми предмети: книги, тетратки, висината на детето можеме да го измериме во сантиметри. Во метри можеме да мериме должина на автомобил, зграда, ширина на улица, ширина на соба и така натаму. За мерење на поголеми растојанија мериме со километри. Растојанието помеѓу два града, растојанието помеѓу две држави се мери во километри. Еве, овдека ни е претставен еден линијар со должина од 10 сантиметри. Сантиметрите ќе ги препознаеме по тоа што тие ни се претставени со броеви и со подолги линии. Додека пак милиметрите ни се претставени со пократки линии. 1 сантиметар има вкупно 10 милиметри. Тука можеме убаво тоа да го видиме. Од 0 до 1 е 1 сантиметар. Има вкупно 10 милиметри. 1 милиметар е од 0 до првата цртичка. Црвената линија што ни е нацртана на првиот линијар е со должина од 5 сантиметри. Секогаш кога мериме, мора да внимаваме да започнуваме точно од бројот 0. 5 сантиметри или 50 милиметри. Има една задача за вас. Со помош на линијар нацртајте дете со висина од 8 сантиметри. Ќе го поставите линијарот вертикално на вашата тетратка. Ќе обележите од бројот 0 до бројот 8, ќе го тргнете линијарот и ќе го нацртате детето. Имаме една гума со должина од неполни 6 сантиметри. Значи, долга ни е 5 сантиметри и треба да броиме на овие цртички да видиме колку милиметри е долга. Вкупно 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На осмата цртичка е, значи ќе бидат 8 милиметри. 5 сантиметри и 8 милиметри. Искажано во милиметри ќе биде 58 милиметри. Оваа гума овде е долга вкупно 4 сантиметри. Од 0 до бројот 4 или 40 милиметри. Острилката ни е широка 1 сантиметар, од 0 до 1 или 10 милиметри. Додека пак овој молив е со должина од 11 сантиметри или 110 милиметри. Значи, мора да внимаваме точно да го поставуваме предметот за мерење од бројот 0. Сара е висока 1 метар и 25 сантиметри. Тоа можеме да го искажеме на три начини и да го запишеме. 1 метар и 25 сантиметри Бидејќи знаеме дека 1 метар има 100 сантиметри, 100 сантиметри и 25 сантиметри ни се вкупно 125 сантиметри. Или пак, во облик на децимален број, 1,25 метри. Повторно имаме една задача за која што би сакала да давате одговор. Треба во овие реченици да ги дополниме со правилните мерни единици, со тие што одговараат. Првата реченица гласи: Леон е висок 125 сантиметри. Мојот кревет е долг 140 сантиметри. Новиот мобилен на Сара е широк 9 милиметри. Теодора и Анисија пешачат околу 284 метри до паркот. За да стигнеме до градот Гевгелија, треба да патуваме 156 километри. И за домашна работа, со помош на линиер и метро, измерете предмети од вашиот дом и запишете ги во тетратката. Ви благодарам што ја следевте оваа видеолекција. Се надевам дека ги запомнивме, ги усвоивме целите на овој час. До гледање.